утро, ја следите утринската програма на Телма. Утрово да си кажеме за случајот што деновиве ја потресе не само Србија, туку и целиот регион и одново ја отвори дилемата на кој степен на цивилизацијски развој и во какво лудило живееме. Трагедијата на малата Данка и незиното семејство и медиумската хистерија и хистеријата по социјалните мрежи е тема за дебата со Билјана Георгиевска од Советот за етика во медиумите во Македонија и Тијана Ивановска, психолог и гешталт психолог. Почитувани дами, добро дојдовте во утринската на Телма. Добро утро. Би ја замолил прво Ивановска како психолог да даде една оценка на тезата за лудилото, односно за отсутството на емпатија во ова време во кое живееме, во кое секој нормален човек кога би направил сообраќајка, веројатно би се обидел да повика итна помош или да го стави девојчето во кола за да го однесе во болница, а не да го фрли на депонија. Што се случува во овие помрачени умови и зошто ги има се почесто или лажен е впечатокот? Па можеме да зборуваме дека ние како цивилизација на глобално ниво нема каде да научиме емпатија и сочувствување. Иако сите образовни системи се фокусирани да не преедуцираат во многу науки, меѓутоа баш во тие меѓучовечки односи некако затајуваме во поглед на учењето. Се извинувам, нели емпатијата и природен човеков инстинкт, вроден? Апсолутно, да. Не треба да го учиме во школа или на училиште, нешто што го носиме самите себе, што не прави луѓе и не разликува од животните. Тоа е природен потенцијал, повеќе јас би кажала. Колку ние ќе го развиваме, всушност го развиваме преку правење на добри дела, преку правење на дела кои што се добри за другите и за нас. Така да доколку ние не правиме такви дела, тој потенцијал не може да се развива. Доколку не практикуваме емпатија, не може да се развива потенцијалот. Така што во едно високо капиталистичко општество како денешницава, во кое што акцентот е ставен на индивидуалните цели и на индивидуата, индивидуата е во центарот на случувањата, избиднувањата, се помалку се остава простор за емпатија и соработка. Колку е по-компетитивна средината во која што живееме, толку помалку простор постои за кооперација, за соработка, за еднаквост, за размена и всушност тоа се главните канали каде што може да се развива нашата емпатија како луѓе. Ваквите структури, сепак, јас не сметам дека се пример за целото човештво. Навистина е тешко и буквално одвратно да се види ваков случај. Не би можела ни да сокријам дека и мене ме допре на некаков одреден начин. Јас бев згрозена од она што го слушав на медиумите. Меѓутоа, сепак, повторно ќе кажам, ние не ја знаеме целата позадина на овие луѓе. Не знаеме што правеле, како живееле. Постојат многу податоци кои што ни се потребни да можеме да класифицираме дали станува збор за некакви личностни расстройства. Што не го оправдува чинот. Но апсолутното него оправдува чинот ни во најмала рака. Билјана Георгиевска е извршен директор на Советот за етика во медиумите. Неодамно. Како професионалец, како новинар од да. Кариера кој професионалниот век долги години го градел во BBC, сервис кој диктира стандарди кога станува збор за известувањето, веројатно сте имали искуство и со вакви и слични трагедии. Прашањето е тука дали овој случај со малата Данка повеќе ве допре лично и од аспект на ова што се случува во човековиот ум, ова за што бараме одговори од Ивановска, или пак се концентриравте на професијата, односно на тоа како медиумите не само во Србија, прво тие, а потоа и сите на Балканот известува и ги пренесува информациите во врска со исчезнувањето, а потоа и трагедијата смртта на малата. На различни начини се разбира, сите го гледаме овој случај и сите предходни на кои од блиското минато. Меѓутоа, ние како новинари со долги години зад нас може на вистина да се сетиме дека злосторства има секогаш, злосторници постојат многу, се случуваат на целата планета. Ние сме известувале дали во блокот домашни, дали регионални или вести од светот, сме известувале за многу страдања, за многу настрани однесувања и обврската на медиумите, нели, да се дистанцираат, да водат сметка за интересот на јавноста, а не за љубопитноста на публиката. Во случајов и со други случаи од
годината барем што измина, можеме да најдеме милион примери во медиумите, домашните и регионалните, каде што нашите колеги инсистираат да ја задоволат љубопитноста на публиката, па почнуваат да објавуваат детали кои се непотребни, извори кои се некредибилни, информации кои не се факти, туку се предпоставки, шпекулации и така прават еден надуван балон во кој еден човек кој можеби не ја следи приказната од самиот почеток и не ги читал сите елементи до тогаш, ке се збуни и нема да знае од каде да го фати крајот и навистина што се случило. А во моментов од позиција на директор на Советот за етика, јас ги гледав медиумите и не можев да верувам каде ја изгубиле нашите колеги емпатијата за која зборувавме и каде ја изгубиле одговорноста и професионалноста за да подлегнат на шпекулациите што многу често доаѓаат од српските медиуми. Веројатно Ивановска тука ви рекла дека станува збор за нешто нормално, да се задоволи уште една човекова потреба, а тоа е потребата за љубопитност прво, во време на колективни трауми, како што каква што предизвика смртта на малата Данка, на малото девојче. И уште повеќе, она да се задоволи жетта, односно гладта за информации, поради чувството за сигурност. Бидејќи сите го вперија прстот, односно многу го вперија прстот, барем на социјалните мрежи, во семејството, односно во мајката. Бидејќи само така, децата на останатите ќе се чувствуваа сигурни, ќе беа безбедни. Дали и тука наоѓате психолошки корен? Па не знам јас дали би ја го нарекла љубопитност, повеќе би ја нарекла потреба за сензационализам, затоа што нас ние некако несвесно бараме сензација во медиумските наслови. И тука често пати порталите убаво не ловат, пошто така не ги презентираат вестите на еден сензационалистички начин, од типот на шокантни вести кои што се презентираат и представуваат. Меѓутоа, сепак, ќе кажам, љубопитноста е здрава карактеристика кај луѓето. Ние кога сме љубопитни, ние сакаме да истражуваме, сакаме да учиме нови нешта, да посетуваме различни места и така натака. Ова сепак е еден случај каде што верувам дека ни еден човек не отвори да чита нешта од љубопитност, колку што може би од ужаснатост или од страв, или од некакво сочувство со семејството. Од друга страна, оно што мене лично не ми се допаѓа е што некако сите влегуваме во улога на судии на социјалните мрежи и тоа со самите социјални мрежи ни го дозволуваат, па да сега секој еден од нас некако дискутира свои теории на заговор, кој што направил, каде е мајката, каде е таткото. Мислам, сепак треба да имаме во предвид дека тоа се случува многу далеку од нас, во околности што нас ми се тотално непознати и навистина е по мене малограѓански да се впери прстот јавно кон било кој од тоа семејство или од таа ситуација. Потикнат од еден текст на Нова РС, мислам, беше објавен од авторка, мајка на двегодишно дете, која самата признава дека интензивно читала све што можело да се најде и на социјалните мрежи, и на медиумите за случајот на малата Данка, бидејќи длабоко во себе посакувала виновна да испадне мајката. Тези кои се вртеа во медиумите дека таа учествувала во продажбата на собственото дете, затоа што само така ќе се чувствувала безбедна за собственото двегодишно дете кое го имало, бидејќи во тој случај не би имало кратци, трговци на бело робје, не би имало тајни шуми, дупки каде што незиното дете можело да исчезне, дека таа е самата виновна. Затоа ве прашав дали е природно тоа што првите денови голем дел од јавноста сомнежот го вперуваше во семејството, односно конкретно во мајката. Па не, апсолутно не е нормално. Мислам, прво и наосновно се коси со сите природни закони. Зар мајка може да наштети на собствено дете? Да, има поедини случаи. Да, има психопатски структури кои што правеле насилство врз собствени деца. Меѓутоа, тоа е една бројка која што е толку многу мала и беззначена во поглед на светската популација, што може би за таквите случаи знаеме само вака случајно од некои страшни приказни кои ги слушаме на медиуми и слично. Меѓутоа, сепак, ќе кажам дека може би и нивните и српските органи за безбедноста во државата известува не многу јасно и целиот случај е не многу јасен се уште. Имаше шпекулации и од страна на официјални изјави од самите установи
во врска со виновноста на мајката. И сега некако тоа многу ме зачудува, затоа што сваќам дека воопшто не било поддржано со некои аргументи кои што биле факти, да кажеме. Така да тука веројатно само медиумите си нашле простор да поентираат. Георгијевска, пред да ве замолам за конкретни случаи кои вашето око ги забележа, а беа дезинформации, теории на заговор или лажни вести, би сакал да ве замолам на вториот дел од претходното прашање се навратам, ве замолив, долги години поминавте во BBC. Може ли да се сетите на некој сличен случај во Британија и како медиумите во Британија, и таму има таблоиди, и таму има сајтови, и таму се социјалните мрежи извор на информации, меѓутоа како во такви случаи информираат од една страна таблоидите, а како BBC, кои се стандардите и разликите? Што ја прави разликата во вакви специфични случаи на кои никој не може да остане рамнодушен? Се разбира придржувањето до правилата на игра. Секаде, во секоја земја, постои кодекс за одговорно информирање. Дали ќе се вика кодекс на новинари или тоа ќе бидат насоки за работа во една голема информативна компанија, како што е BBC, која си има собствена книга, која од време на време се апдейтира. И тоа се правилата за известување во секоја, за секоја прилика, за секаков настан. Едноставно, почитувањето на правилата дека мора да се бараат извори официјални кредибилни, мора да се цитираат кредибилни личности, ако се надвор од институциите, како што се стручњаци, психолози, психијатри во вакви случаи, но тоа да бидат кредибилни луѓе, докажани и нивното искуство се спомнува зошто се поканети во една емисија. Инаку во Британија, во едно големо општество од преку 60 милиони, вакви случаи, за жал, има многу често. Исто така и таму таблоидите сакаат вакви приказни, објаснуваат за вакви приказни, објаснуваат дури и детали, меѓутоа и тие се држат до правилата. Дека е нешто соопштено од истрагата, од полицијата или од соседите кои живеат непосредно до семејството кое е погодено, за да може да ги опишат околностите во кои, не знам, тие луѓе живееле, деца се развивали, така натаму. Има ужасни случаи за деца оставени сами, по неколку дена родителите отишле на патување, деца кои останале без јадење, па починале, имаше неодамна таков случај, навистина. Но новинарите мора да останат дистанцирани. Своите емоции не смеат да ги пренесуваат во текстот и тоа е нешто од основните правила во новинарството секаде. Дали тоа кај нас ке се вика кодекс на новинари или она што е попродлабочено, насоки за известување во онлайн медиумите. Кај нас онлайн медиумите ја злоупотребуваат оваа ситуација и практично се злоупотребуваат и себе си, затоа што од утре тие наслови, тие имиња на портали, и јас, и вие, и можеби многу други луѓе ќе ги гледаме со многу поголем сомнеш, доколку ни објавуваат наслови «Таткото дознал за смртта на својот син и видете што направил». И сега, читате, внатре нема ништо, а таткото ја наведнал главата, откако слушнал. Или наслови, секојдневно можеме такви работи да објавуваме. Станете денеска и видете што ќе ви се случи. Само за да кликне некој, не е фер. Навистина не е фер. Да, и пред да одиме во деталите, односно во некои примери, прашање може би и за двете. Зошто во, кога планетава се наоѓа на степен на цивилизацијски развој, односно во најдоброто време на живење, ако ги споредим историските епохи, се случува толку да се пробива дното неколкукратно, како што вели еден наслов во српски НИН, трагичниот случај и смртта на двегодишната Данка ги згаснаа многу светла на нормалноста во Србија. Зошто е глатта за кликови, за внимание толку голема, кога од другата страна се соочуваме со голема трагедија која засега едно семејство, еден мал живот. Тука има навистина повеќе причини и може да се одговори ова прашање од различни аспекти. Прво, во нашава средина имаме проблем со законите кои овозможуваат, охрабруваат медиум one man show, затоа што тој е еден медиум, утре ќе побара пари за изборни реклами и не се здружуваат
медиумите за да ги има помалку, барем зборувам сега за онлайн порталите, и да бидат поодговорни, да бидат попрофесионални, да имаат екипа барем од 5-10 луѓе кои ќе можат сами изворно да дојдат до информациите, а не копи-пейст кој каде го нашло, кој некаде се прочитал, па брзо на Google и така натаму, читаме секакви глупости. Од една страна велам законската регулатива, од друга страна се разбира професионалноста. Од трета страна, ако изброиме, од времето кога јас сум се родила, има дупло и повеќе жители на планетава. Па може би тука некаде, како што вели Тиана, се губат критериумите на кои сме биле еднаш воспитани. Се губат вредносните норми. Тоа сме го утврдувале од многу различни и многу ситуации и во многу сфери. Да. Ова е стварно прашање широка тема. Широко. Да, Ивановска, како подпрашање на оваа теза, само уште, иако вие психолозите се занимавате генерално со здрава психа и само ги насочувате, односно им помагате како таа здрава психа да остане психа, прашањето е што беше најтравматично или што беше најпатолошки во овој случај, кога, еве, не може да биде улога на невропсихијатар, меѓутоа, психолошки погледнато, што е најболно што во овој случај вие го детектиравте? Дали тоа беше одразот на јавноста, реакциите на јавноста потоа, или самиот чин? Дефинитивно самиот чин. Станува збор за грозоморно убиство. Значи, ние не зборуваме тука за, да кажеме, убиство од миг, убиство во афект, туку зборуваме за реакција која што буквално укажува на некоја длабока нечовечност и исклученост во тој момент. Затоа што кај сите нас, кога гледаме како дете плаче или страда на некаков начин, се буди природен механизам да ние одиме во заштита на самото дете. Затоа што децата, исто како и постарите лица, ги прецепираме како немокни. И најчесто сите ние, да кажам, кои што стоиме на некоја скала на психофизичка здравост, имаме тенденција, здрава тенденција да им помогнеме на тие што се понемокни од нас. Затоа тука ги ставив и во таа категорија децата и постарите лица. Како и да е, ова е, повторно ќе кажам, грозоморен чин. Дури мислам дека е може би неблагодарно да се анализира воопшто од било каков стручен аспект. Јас само би кажала дека се работи за најверојатно личностна структура, но исто така и не сакам да шпекулирам, затоа што некако следејќи ја истрагата гледам дека се уште се бара телото на девојчето и повторно уште многу прашања не се одговорени во целиот случај, некако се матно. Така што и да, јас искрено сметам дека треба да се воведе до животна робија за личностни структури од ваков калибар, затоа што сметам дека краток е просторот во кој што може да се ресоцијализира. Значи, ако некој човек еднаш убил дете, што можеме, како можеме ние да го превоспитаме во затворска установа? Тоа е дебата и кривичарите која водат. Еве сега иницијатива на претставателот Вучич. Србија дали би била втора земја по Белорусија, единствена во Европа, која е сега во моментов со смртна казна. И дебатата се води од тоа дали е поголема казна, односно олеснителна околост за тие најсурови убици на немоќни лица во кои спаѓаат децата и старците, би било дури спас ако бидат усмртени. Но, ајде, тоа е, може би, дебата за... Тоа е дел од оваа пошироката тема. Конечно, може да се постави прашањето за колку една земја успешна во справување со менталното здравје на своето население. Колку има работено здравствениот систем за подигање на свеста, за упатување, за сузбивање на она што кај нас се уште вирее да се покриваат менталните нестабилности, да не се зборува за тоа, да не се признаваат, да се игнорираат, може би и тоа на Балканот има. Токму тоа е влијање. Она што загрижува, бидејќи според профилот на двајцата убици од Србија, од Бор, станува збор за просечни луѓе кои се вработени во јавно предпријатие, кои знаеле да се напијат по некоја чашка, по некогаш и повеќе. Меѓутоа, ете, не знаеме за некакви дефекти од нивната биографија предходно. Може би неказнивоста е првото што им паднало на памет. Меѓутоа, такви има многу меѓу нас.
Да. Не можеме да гарантираме дека сакам да речам такви просечни профили на луѓе има многу. Да. Во ред, да се вратиме на начинот на кој известува медиумите за случајот. И тука има нешто патолошки, би рекол, болно. Во задоволување на таа сензационалност, односно на глатта за информации, Георгиевска велите и факте дека предничаа социјалните мрежи и порталите со ширење на дезинформации, лажни вести и теории на заговор. Меѓутоа, дури и телевизии со национална фреквенција не се штедеа кога објавуваа непроверени информации. Станува збор за Србија, меѓутоа, блиски сме со менталитет, следевме, видовме што се случуваше, па мене во очи ми падна една изјава таму на една телевизија со национална фреквенција, каде што беше кажано дека изјавите на луѓето блиски на семејството на девојчето се контрадикторни и будат сомнеш. Значи, ова не беше вест пласирана на портали, туку и на национални телевизии со национални фреквенции. Дури традиционалните медиуми не се воздржуваат од тоа. Сите наседнуваат на потребата од таблоидно новинарство. Таблоидното новинарство или сензационализмот, или она што јас на почеток го реков да се задоволи љубопитноста, е тоа што носи кликови, лајкови, отворања, трафик, како ќе го наречете, на социјалните мрежи. Таму на социјалните мрежи луѓето веќе одамна, откако ги совлада, откако ја сватија технологијата, го чувствуваа тој простор послободен отколку во реалниот живот да кажат се, да кажат се и се што, и тука очигледно не се исклучуваат и новинарите. Жал ми е што и традиционалните медиуми, каде што има голем новинарски тим, каде што би можеле да проверат и конечно очекувам да ги знаат правилата на одговорно новинарство, што наседнуваат на сето ова, сметајки дека ќе имаат повеќе отворање. Вие забележивте конкретни примери? Јас за 2-3 конкретни примери кои ги има безброј, на вистина. За известувањето на медиумите во Македонија? На нашите медиуми, кои најчесто пренесуваат од Србија, и тоа не само за вакви теми, за секакви теми, а во Србија на една регионална конференција каде што учествуваа луѓе од Советот за етика, наши колеги, донесен е заклучок дека таблоидното новинарство и недоволната регулација на дигиталните медиуми, на онлайн медиумите и штетата што ја предизвикуваат дезинформациите се навистина проблем на целиот регион. И сега да не должам, сите совети, пресовети во регионот се организирани во заеднички проекти за да можеме некако заеднички да се бориме против дезинформациите и спекулациите, затоа што очигледно се прелеваат. Границите во дигиталниот простор не постојат и постојано слушаме ние за некакви спекулации во српските медиуми. Како е регулирано тоа пред да ги посочите примерите во една нормална држава, еве на пример во Британија? Дигиталниот простор има ли? Не постојат 300 онлайн портали на население од 2 милиони. Постојат помалку, далеку помалку, но тоа се сериозни, големи и одговорни редакции како што се, она што го викаме ние. Законски е тоа регулирано? Зависи, во различни земји е различно. Европската унија се обидува преку актот за дигитални услуги да го регулира и овој простор, и кај нас сега се заговара минимална регулација на дигиталните медиуми, ако ништо друго, да бидат заведени во еден регистар, настрана од регистарот што постои во Советот за етика, кој се вика Промедија МК и кој треба да ги разликува по одговорните онлайн медиуми од оние кои се сосема неодговорни и не ни сакаат да бидат членки во Советот за да не ги фаќаат правилата на игра. Но, дали после зошто изборите... тогаш дел од новинарските здруженија и се води дебата овде, дали треба законски да бидат регулирани и порталите? Законски не треба да биде регулирана содржината, ама барем да биде регулирано набројувањето, собственоста и да имаме импресум, да знаеме кој пишува. Има новинарска да фела консензус околу ова прашање? Има консензус и се залагаат сите медиумски организации, тие 5-6 кои настапуваат најчесто заедно, за да се разгледа што може побрзо по изборите закон кој е изготвен од европски експерти и домашни експерти и кој во моментов е во ФИОКа, во Министерството за информатичко општество. Таму има еден член кој препорачува регулирање во регистар, регистрирање на дигиталните медиуми. Но кај нас изборниот законик исто така треба да се смени, истиве овај организации се залагаат и за тоа да има критериуми
на доделување пари од политичко рекламирање, партиско за време на избори или помош државна од парите од даночните обврсници, да има критериуми. Во моментов нема. Кога би го имале тој закон што би ги донел тие критериуми, овие наслови што сега сакате да ни ги соопштите, би биле избегнати или би можело да бидат санкционирани после? Санкцијата од Советот за етика е само морална. Не верувам дека би биле тогаш санкционирани со закон, но барем ке можеме да видиме точно кој стои зад пролиферувањето вакви наслови редовно. Затоа што во моментов има медиуми на кои не се знае ни кој е собственик, од каде доаѓаат парите, кој сака да постигне нешто со влијанието преку содржините. Ниту дали... кој се е новинари, кој може и да се нарекува новинар? И кој се е новинар? Има еден куп портали за кои тврдам дека сигурно ги работат не новинари. Луѓе без никакво искуство новинарско. Така што оваа сфера е нерешена глобално. Се прават чекори, се прават напори Македонија да фати чекор со првите обиди што ги прават и поголемите и подемократските обштества. Но, пак ќе речам, овде кај нас има закони кои охрабруваат вакво раситнето дигитално новинарство, само затоа што ги охрабруваат пет портали на собственик на еден човек ќе има шанси да земе многу повеќе пари од политичкото рекламирање, отколку еден. Дополнително што и социјалните мрежи овозможуваат секој еден да биде извор на информација во таа смисла медиум. Да, на некој начин. Да, тоа е она што го велиме граѓаните кои имаат чувство и потреба да кажат се за секоја тема, тоа е прилично својствено на оваа култура, без оглед дали се разбираат или не. Јас разбирам кога изразуваат сочувство за ваков случај, сите изразуваме сочувство, но не мора сите да напишеме на социјалните мрежи. Не мора сите да дофрлиме коментар сите на се. Сите да бидеме експерти и да знаеме се. Сите да бидеме експерти баш за секоја тема. Повеле да се насловите неколку само пати сакав... вепреки. Еве, ке наведам еден пример. Еден мал портал пред два дена објавил наслов «Каде е телото е моја грижа» во наводници, застрашувачки детали од разговорите меѓу осомничените за убиството на Данка. Ако го отворите текстот, внатре главно се повторува изјава на полициски представник за текот на истрагата. Нема ништо застрашувачко. На неколку места се повторува девојчето, двегодишното. На едно место се вели девојката што беше убиена. Па се прашувате, чекате да не има уште едно убиство на некоја поголема девојка. Вики, не може девојче да е девојка. Крстане. На едно место се цитира проблеми создадува временските услови, не се објаснува. Ништо, нема ни збор што бил проблем со временските услови. Подолу на место Чмулич, Велиц Смулич и така натаму сите имиња се погрешно даде. Очигледно станува збор за провокативен наслов со кој сака да се привлече само внимание. Само да се привлече внимание. Еве го и насловот кога убиецот на Данка дознал дека син му починал, ја наведнал главата и го направил ова. И вие нормално. Љубопитноста ги тера луѓето да отворат, нема ништо внатре во текстот. И најлошиот пример е ова што неколку наши портали, и тоа доста реномирани, ке речам, каде што знаеме дека работат искусни новинари, цитираат српски таблоид кој цело време информира, информер, нели? Однесувањето на мајката е многу чудно, на Google барала тоа и тоа, вели уредникот на порталот, значи цитираат несоодветен извор, тој не е дел од истрагата, не е дел од полицијата, ниту од обвинителството. Таа гуглала и за кривична одговорност, тврди тој, а уредникот додава дека сите треба да знаеме дека полицијата прави се за да не биде пронајдена малата Данка. Ова прави и недоверба во институциите. Истото се пренесува кај нас, се прашуваме што ли стои зад сето ова, зошто полицијата сега не би го, така што нема ниту еден кредибилен извор, а овој текст можете да го најдете во, речиси, најголемиот број портали кај ниту, нас. Тажно е, навистина тажно трошка е. На сочувство или внимателност кон семејството на жртвата, ниту грам професионалност. Вашите колеги од Србија, оние кои се занимаваат со новинарските стандарди, само ќе ја цитирам Јелена Петкович, член на Советот за печат од Србија, вели за начинот на известување во овој случај, немилосрдноста и лешинарството допреа ново дно во борбата за кликови, а медиумите во Србија прекршија најмалку 80% од членовите на кодексот на новинари.
Истото се случува и кај нас. Прекршен е членот еден кој вели дека мора да се провери секоја информација од секој можен кредибилен извор. Прекршени се членовите 7 и 8 кои вела дека мора да не се известува со сензационализам, да се сочувствува со тагата на семејството и така натаму. Прекршени се на вистина многу членови, но очигледно на ништо не им значи, дури и ако има пријава за некој од овие портали до Советот за етика, па комисијата за жалби да донесе одлука дека се прекршени, едноставно овие медиуми не реагираат. Не ги објавуваат одлуките на комисијата за жалби. Ако треба да испратат одговор до Советот, ќе постапат арогантно. Ние не сметаме дека сме прекршиле, јавноста сака да знае и така натаму. Прилично е сериозна оваа ситуација со дигиталните медиуми. Нешто, случајот со Малата Данка, нешто што не подсети на неодамнешниот случај кај нас за Вања Ѓорчевска и повторно не фрли во една така наречена колективна травма, кога ете, сите сочувствуваат, сите имаат нешто да кажат. Влечеме ли поуки од ваквите случувања или повторно се вртиме во круг, во циклус и повторно се чудиме дали дното има дно и колку е тоа дно подлабоко? Па не сум сигурна дека влечеме поуки. Веројатно само шириме паника кај народот и тоа е нешто кое што мене лично ми пречи. Не сметам дека може било што поучно да се извлече од убиство на деца. Сам тука... Од реакцијата наша, обштествена, потоа. Аха, од нашата смисла, реакција, обштествена, дали потоа. Дали таа колективна таума доживува една трансформативна улога, дали има? Во таа смисла. Па... Видете, тоа е многу лично индивидуално прашање. Личност која што сака да се трансформира, може да најде обштествена појава како причина да се трансформира. Дали како колектив се трансформираме? Јас мислам дека да. Генерално сметам дека и младите генерации се носат еден доста голем бран на свесност. И повеќе се отворени, и повеќе читаат, доаѓаат на терапија, работат на ментално здравје. Така да мислам дека кај нив се гледа многу јасно таа, да кажам, таа достапност до повеќе информации како помош во тој трансформативен, да кажам, пат на личниот развој. Дека вакво нешто може да не трансформира, ваква негативна случка, мислам дека сите ние кои што имаме трошка емпатија во себе, никогаш не би ја ни направиле ниту пред да се случи случајот, ниту потоа. Така да останува едноставно да погледнеме во она што го имаме ние и да се помолиме да почиваат во мир сите жртви на вакви настани. И на крај, како завршен збор, бидејќи паднавме на испитот и ние како луѓе и како професионалци, која би била пораката и за медиумите? Знаете, медиумите, јас само ќе се сетам на една емисија вести од една наша телевизија која беше многу популарна, сега не е. Запамтив дека првата вест беше драма, втората вест беше наречена трагедија, третата вест беше наречена скандал. Улогата наша е да известуваме и за нормални работи. Не се да биде скандал, драма или трагедија. Ние го научивме, читателството, гледалиштето, односно публиката, ја научивме дека од медиумите треба да очекуваат само драми, скандали и трагедии. Има нормален живот, има нормални случувања, има позитивни случувања. И ако ништо друго, правилото на големите медиумски куќи во светот е да има рамнотежа во емисијата вести. Може би звучи вештачки, меѓутоа ја завршуваат емисијата со нешто позитивно. Има наука која постигнува многу и која ќе ги допре нашите животи сите. Има здравство која исто така постигнува. Има многу, има култура, има уметност, има убави работи во светот. Не е се драма, скандал и трагедија. Меѓутоа, за жал, лошата вест е добра вест, веројатно. Океј. Црната хроника особено, мислам дека стана најпопуларна рубрика. Веројатно е тоа одлика на времето во кое живееме. Ивановска, Ѓорѓиевска, ви благодарам многу за гостувањето. За жал, времето за оваа емисија истече. Мораме да се вратиме со останатите содржини во утринската програма. Меѓутоа, еве си давам задача да ве поканам и во следна дебата, па да ја прошириме темата и со кривичари, можеби на дополнета околу потребата или непотребата на овој цивилизацијски степен на развојот повторно враќање на воведување на смртна казна. Ви благодарам за гостувањето. Исто така.